Шестмина од вкупно осум осомничени лица биле уапсени во вчерашната акција на Министерството за внатрешни работи против организирана криминална група која подолго време се занимавала со продажба на разни видови наркотици на територијата на целата држава, соопшти денеска Јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција. Акцијата, која МВР ја спровело по насоки од обвинителството, била спроведена против лица од Прилеп, Битола и Арачиново. Двајца од осомничените, како што информираат од обвинителството, не се достапни за органите на прогонот. На петмина од уапсените обвинителството побарало судот да им одреди мерка притвор, а на еден куќен притвор. Лицата се товара дека сториле кривично дело неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори од член 215, а на еден од осомничените му се става на товар и дека сторил кривично дело перење пари и други приноси од казниво дело од член 273 од Кривичниот законик, стои во соопштението на Јавното обвинителство. Надлежен јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција издал наредби за вештачење на траги од дрога, вештачење на ДНК и на наркотични субстанци што биле најдени за време на полициската акција.